Јас лично се залагам, јас лично и во, ако ме прашувате конкретно за канабисот, и здружението во кое што сум еден од 7 основачи, кое што се аброи 18 членови, се залагаме за еден модел на легализација на канабис кој што задолжително ќе има поголема инклузија на што поширок број на граѓани. Сегашната, например, во Македонија има една погрешна перцепција дека канабисот е легализиран во медицински цели, канабисот е приватизиран во медицински цели, се донесе едно исклучително лошо законско решение кое го фаворизира исклучиво само големиот бизнес, при што морам да потенцирам дека во Билкани немаме ништо против да оние комерцијални субјекти кои се веќе 18 на број, нивниот број постојано расте, нема ништо против да остваруваат профит, тоа се комерцијални субјекти, нормално дека ако немаат финансиски интерес, не би се ни занимавале со тоа, меѓутоа поставеноста на законот е таква да не ги обврзува со ништо правните лица да допринесуваат за граѓаните од кај што државата го црпи својот суверенитет на крајот на краиштата, им овозможува златен бизнис, додека сите освен едно правно лице, сите се концентрирани исклучиво на извоз, што не е тешко да се предпостави бидејќи Македонија е мал пазар. Меѓутоа, тоа доведе до една неприродна и парадоксална ситуација да ако јас имам 1 милион евра и често и добри политички врски, можам да имам неограничен број на растенија во мојот посет и да ме викаат бизнисмен, а доколку имам, да речеме, болна мајка, што јас, например, имам, мојата мајка почина од канцер и немам финансиски средства да набавувам легално или на црниот пазар и се одлучам да засадам 5-6 растенија строго за изработка на канабис за медицински цели, тоа што ќе се најдам под жесток прогон. Оно што ние го нудиме, оно што оваа држава минимум мора првично да направи и ќе инсистираме заедно со оние партии кои го инкорпорирале, која инкорпорирале легализацијата на канабисот во своите партиски програми и кои се парламентарни, ќе инсистираме да првиот чего што оваа држава сметаме дека им го должи на своите граѓани е да го декриминализира канабисот за лична употреба, да се детерминира, да седнеме да детерминираме што е прифатливо за државата да се одреди како лична употреба. Јас во главата си имам изработено за мене е 30 рамка. За мене е 30 грама канабис лична употреба, што би било некоја месечна количина на, не знам, по 1 грам по една цигара дневно да конзумирате, би било нешто што би представувало лична употреба на канабис, со тоа што треба да се појасни на гледачите дека говориме кога нема други елементи за продажба, бидејќи половина грам канабис можете да бидете основано таргетирани за продажба ако сте фатени дека вие го предавате и примате пари за тоа. Говориме кога нема вага, кога нема PIM мерки, кога нема сведочење од полицајци, кога нема пакување во малопродажна количина. Тоа е првиот чекор. Вториот чекор, во економскиот дел се залагаме за целосна легализација на канабисот со правење на дистинција помеѓу правни лица кои што се занимаваат со одгледување на канабисот и правни лица, така наречени диспензери, кои го продаваат канабисот, без да има ограничување да некое правно лице се занимава и со двете активности. Заложителна инклузија на македонскиот земјоделец, ако јас не сум експерт за ЕУ, меѓутоа знам дека Европската Унија е доста сензитивна на давање субвенции, а вие знаете дека е на 150.000... милиони, мислите? 150 милиони. Не. 150.000 македонски земјоделци примаат субвенции и сега, ако ние, да речеме, за 5 години влеземе во ЕУ, мислам дека сега е времето, а не тогаш, а сега е времето кога оваа држава треба да размисли што со тие земјоделци и фаворизирање на мали микробизнес предпријатија за разлика од сегашниот модел кој што се форсира, при што не мислам, ако предпоставувате, не мислам на роднините на премиерот, бидејќи тоа е многу популарно прашање, секогаш кога се спомне легализација на канабис ме прашуваат за тоа. Не, тие само користат еден модел кој што е наследен и кој што очигледно им одговара, бидејќи условите се такви да го фаворизираат исклучиво високиот бизнес.